Дел од владата во карантин. По информацијата дека кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски е позитивен на ковид-19, техничкиот премиер Оливер Спасовски, вицепремиерот Бујар Османи, министерот за здравство Венко Филипче и министерот за образование Арбер Адеми остануваат во домашна изолација. Премиерот Спасовски вели, функцијата ќе ја извршувал од дома. Со оглед на фактот дека вчера имавме средба на заедничкиот состанок на Општинскиот кризен штаб, во насока на почитување на препораките на епидемиолозите, јас одам во домашна изолација. На градоначалникот Димитриевски му посакувам успешно закрепнување и добро здравје. Од мојот дом непречено ќе ги извршувам сите мои работни обврски како премиер. Владата ќе функционира непречено преку интернет, конференциска врска и ќе ги извршуваме секојдневно обврските и приоритетите во овие вонредни услови. Со секојдневните активности продолжува и првиот човек во здравството Филипче. Тој од денеска редовните пресконференции ќе ги држи онлајн. И од изолација останувам во редовна комуникација со Комисијата за заразни болести и сите останати инволвирани во овој процес и продолжувам да ги координирам сите процеси во справување со кризата. Пресконференциите ќе ги правиме преку достапните онлајн платформи. И вицепремиерот Бујар Османи преку Фејсбук информираше оти во карантин ќе биде до вторник, кога според него ќе му бил направен тест за корона. Корона пандемијата не ги поштеди ниту светските функционери. Така британскиот премиер Борис Џонсон беше хоспитализиран поради компликации од коронавирусот. И во Србија, шест функционери во владата се позитивни на ковид-19.